Ние сме родени во борбата помеѓу доброто и злото. Тоа не е религиозна борба. Кога зборуваме за злото, мислам дека е важно да се квантифицира што е тоа зло. И за да го направиме тоа, мора да зборуваме за тоа кои сме. Има нешто внатре во нас. И тука е местото каде што науката е заглавена. Ова е местото каде што науката и духовната се спојуваат на прекрасен начин. Има нешто во нас што е толку ретко и толку драгоцено и толку древно и свето и моќно и прекрасно, што постојат сили кои во историјата и во моментов работат за да ни го оневозможат пристапот до оваа сила. Силата е причината за древните текстови, духовните традиции. И постојат два начини на кои ние можеме да го водиме овој разговор. Можеме да го правиме тоа од библиска перспектива и да зборуваме за ангели и демони. Можеме да го правиме тоа од високотехнолошка перспектива и да зборуваме за напредна цивилизација од друг свет во друго време. И пак ќе зборуваме